Во насока на имплементирање на новитетите од Законот за даночна постапка, Управата за јавни приходи, Регионална дирекција Штип, во соработка со Подрачното одделение на УJП во Виница, деновиве одржа обука на тема „Електронски пренос на даночни пријави“. Согласно Законот за даночна постапка, месечните ДДВ обврзници од 1 јануари 2013 година имаат обврска ДДВ пријавите, како и даночниот биланс согласно Законот за данок на добивка, да ги достават по електронски пат. Истата оваа обврска ја имаат тромесечните даночни обврзници од 1 јули 2013 година. Значи, електронското поднесување на даночни пријави и досега функционираше, меѓутоа начинот на регистрација беше со поднесување барање код за идентификација. Новината е во тоа што регистрацијата за електронскиот пренос на даночни пријави е со дигитални сертификати на USB токен. Дигиталните сертификати на USB токен се набавуваат од овластени куќи, Македонски телекомуникации или КИПСОТ. На обуката во Виница присуствуваа правни лица, самостојни вршители на дејност и претставници од сметководствени бироа.